Ве молам да ми ветите, еве, ако воопшто можете, дека ќе имаме барем една зима каде што нема да викаме: „Леле, се отруивме, мириса, смрди, ова како нарасипана зелка е“, дека конечно ќе имаме нешто опипливо и решено или не знам. Имате ли план? Каков е тој? Јас ви кажав, чистење мораме да направиме на депониите, на сите оние жаришта што се од типот на Ама не после да дојдете да викате: „Ние направивме све, домовите загадуваат од дрвата.“ Не. Пошто тоа И за домовите имаме решение, вака се. Две когенеративни централи недостасуваат во градот да се изградат и тоа сме го разговарале со претседателот на владата во повеќе наврати, едната во Кисела Вода во Охис, едната треба да биде во Ѓорче. Оние зони каде што нема да има можност, тогаш би пристапиле кон тоа да ги зголемиме субвенциите од страна на градот. Која ќе биде првата зима каде што ние нема да се труеме? Ќе ги осетиме промените оваа зима, по промената на власта. Нема да бидат до степен какви што ќе бидат до крајот на мојот мандат, сериозни промени, но сепак ќе бидат промени. Сообраќајните решенија сериозно ќе влијаат, БРТ системот сериозно ќе влијае, субвенција од страна на градот Скопје и за такси возилата, но ќе насочиме субвенции за граѓаните. Не може Орце, само со една каде мерка. Ќе најдете пари за сите овие 229 милиони проекти кои што ги ветивте оваа? Значи, видете, сите инфраструктурни проекти мои се некаде околу 180 милиона евра. Сите.